Две промени. Па, не многу. Не многу? Не многу. Малце ме спута, морам да кажам, да имав помалку успех, ќе бев побезобразен. Искрено кажано, ќе имав помалку одговорност, ќе чувствував помалку одговорност во поглед на тоа што го работам. Тоа што го правев, ќе го правев за себе. Да. А вака сакал некил го правам и за други, и тоа е некоја одговорност, и се можеме да се правам дека ја немам или не ја прифаќам, ама таа постои. Сега ово што ми го кажавте, добра асоциација ми прави на едно ваше интервју кое што беше токму во Life магазин, во кое списанието на која Силвана е уредничка, каде што пишуваше Ниче вели дека поради големите фалби едни стануваат срамежливи, други бесрамни. Значи вие? Па посрамежлив. Посрамежлив. Иако ја мислам по воспитување и по темперамент сум срамежлив, мислам ја. Израснав на Мики Евремович, тоа е тоа. Добро. Овде имам чест да го најавам вашиот нов спот, значи спотот на Милчо Манчевски, кој што ќе ја промовира Македонија веќе од следниот месец на CNN. Пулс и гледачите на Алфа Телевизија имаат премиерна и ексклузивна прилика да го погледнат археолошкиот рај, кој што трае 30 на секунди. Macedonia, timeless. Да, ете, имавте можност ексклузивно да го погледнете најновиот спот на Милчо Манчевски. Верувам дека ќе стигнат критики и коментари еден куп на адресата. Ќе ви пренесеме што велат првите реакции. Иако може би вие сте ги чуле до сега, ако го покажавте на дел од ваши пријатели? Не, мислам само онака тековно, деловно што го работевме. Тоа е единствениот фидбек и правиот фидбек е од оној за кого е наменен. Фидбекот од тие луѓе е исклучително позитивен. А фидбекот кој стигнува од тука е многу интересен, затоа што во голема мерка е луѓе бараат тоа како е прикажана земјата во една реклама, да ги реши нивните проблеми. Ова е реклама, туристичка реклама. Не сум ни магионичар, ни пластичен хирург, ни психијатар. На културниот естаблишмент веројатно многу им пречите, може би затоа што понекогаш ги потсетувате на нивниот неуспех. Па јас се извинувам. Силвана, како го доживувате неуспехот во животот? Па не знам дека сме. Стојте гордо кога се случува. Секој од нас, нели, има периоди на успех, на неуспех. Кога ќе паднете, знаете веднаш да дигнете глава или да стојте гордо кога треба да се соочите со некаков таков мал сегмент во животот? Па, значи, ајде да речам дека на некој професионален план, да не бидам нескромна, ама не сум имала некои неуспеси од поголем размер. Меѓутоа, ако зборуваме за животот и неуспехот во животот, да, така сум калена. На ноги го шамарите, шлаканиците ги поднесувам на нога. Добро. Можда е тоа доблест, може би е мана. Вие, Милчо? Мене ми се секој спакувани во едно, и успех и неуспех. Како така? Па, нели, јоште капу жучи, како да се на чашу. Да, чашу, да. Ама, баш така и ги доживува. Кога има многу успех, многу сум сомничев према него, а кога има многу неуспех, се радувам затоа што носи нешто позитивно. И она што ми е една работа за која сум многу благодарен во живот што ми се случило, е тоа што научив дека тоа што навидум изгледа како неуспех и уствари често многу поголем успех или поголемо достигнување него неуспех. Да. Како јин јангот. Да, баш така. Да. Баш така. Добро, овде одиме со кратко парче анкета. Еве што велат граѓаните, што за нив представува успехот? Лично мене, како мене, многу успехот представува за ова што се случува денеска. Зошто тоа го велам? Тоа го велам затоа што мислам грците нема што да има, нема што да се размислува.
ништо ова ни ми не ги кошта. Само тие нас не коча по живото и сака да не наметна сиромаштија и кавга во обштек. Успех, успех е безвизниот режим, е успех. Да може човек да се прошета без да седи и да чека вечно пред амбасади. Единство, сите заедно, едно за сите, сите заедно. Тоа е најакото нешто што може да постои. Успех? Да. Шо, успех да сум здрав. Да, да. Имам здравје, тоа е успех. Па тоа е успех, сум, оно до што, ете, сум омажал, сум омажал, сум дочекал годините се. Успехот е добар само за мене, ништо сега моментално. Не успевам само надолела. Зошто? Па мерзерно нешто. Мали пензии, не можеме да обстанеме со тие пари што ги примаме. И така. Јас како пензионерка морам младите да ги, да им помагам нив. И што тоа, што очекувам успех, убаво нешто, ништо. Успехот не може да биде само материјално нешто, значи, не мора да значи дека е само материјално. Мислам дека треба човек да биде повеќе вредности да има и да не го изгуби системот вредности за да може да се наречен успешен. Да, кога мериме, кога калкулираме до кај сме на скалата на успехот, зошто на повеќето луѓе секогаш им е важен материјалниот, финансискиот успех, значи себе реализацијата во тој свет? Не знам. Јас не сум во таа бранша, не можам да одговорам во нивно име. И јас повторно ќе ви речам, ако својот успех го верификувам материјално, лошо ќе поминам на скалата. Верувајте. Мислам, и сите добар дел од овние кои што чесно е работата оваа работа во својата бранша. А зошто е тоа така? Затоа што најпредпоставувам дека обществените норми тоа го бараат. Дуче, вие кола немате. Точек имате? Имам, да. Да, возите редовно, да, два. Кола немате. Еден вели... тук, еден у Њујорк. Добро. Велите, не купувам станови. Не, не, не барам некаков луксус. Ама сакам да патувам. Ми се чини дека и пред секој од вашите филмови, ако добро се сеќавам, бевте на некоја далечна дестинација, пред дождот бевте во Јамајка. Прашина кога го снимавте, бевте во Индија, така? Да, да. Значи, според овие работи, според ова медиокритетско поимање на работите, вие не сте успешен човек, вие сте неуспешен човек. Беља. Голема. Да. Некако така ми се подели животот, пола тука, пола у Њујорк или три четвртини, Њујорк една четвртина тука, така да сакал некил многу патувам. Велите, кога се враќам овде, истите ситуации ги доживувам на поинаков начин и работите и местата добиваат нови значења. Апсолутно, апсолутно добиваат нови значења затоа што поинако ги гледаш, си ги изфилтрирал низ еден куп други искуства. Да, патувањето е еден од тие ретки луксузи кои ми се многу важни, од кои не би се откажал и кои у суштина не се ни луксуз, не се баш онака дел од работата. Силвана, вие рековте дека дел од понудите кои што сте ги имале, како некаква потврда за вашиот професионален успех, биле поврзани со работа во странство. Тогаш како родител, како мајка, требаше да калкулирате меѓу двете работи. Се извинувам. Така, да. Тоа е одлука која што јас ја донесов и јас не жалам за таа одлука. Тоа би го направила најверојатно повторно и сега. Мислам, истата понуда да се појави сега, да ги имам тие години и тие услови. Нели, нештата морате да ги верификувате и во однос на условите, во однос на обкружувањето и во однос на оние кои што одат по вас. Так. Патиштата не ги одиме сами, само за себе, туку ги одиме и за оние кои доаѓаат по нас. Милче, јас ќе ве цитирам од едно ваше интервју. Велите, сакам да бидам сам, патувам сам, така е потешко. Ама задоволството е почисто. Помалку како вежбање во теретана за душа, тешко е, ама добро. Прашањето ми е колкав дел од вашиот успех и припишувате на вашата самосталност, на вашата неврзаност за работите, за вашата независност или едноставно кажано, вашата неврзаност за просторот и времето и самостојност. Па огромен дел. Мислам дека барем веројатно во другите области, ама ја можам само за уметност да зборувам, неопходно е уметникот да биде независен во секое значење на зборот и да биде слободен во секое значење на зборот. Значи, слободен слободен од, прво од очекувања, после од малограѓански стеги, после од да биде ослободен од потребата да не биде малограѓен,
од потребата да покаже. Значи не покажувај, само прави го она што го мислиш, во што веруваш, прави го тихо, прави го консистентно и тоа е тоа. Да, мислам дека слободата, која може да подразбира и самотија, ама не и осаменост, е клучна. Тога што е разликата меѓу самотија и осаменост? А има разлика? Има разлика. Кога си осамен, не сакаш да си сам. А кога си во самотија, сам си со избор. Мислам дека ние како култура сме се правиме малку превише колективно. Племенски. Племенски за дури племенски, да. Се заедно се прави. Ама така е полесно, затоа што секојаш добиеш, секојаш има амортизација на тоа што ти се случува.